Разговаравме, веројатно и тој ќе се извини. Некој пат човечките чувства веројатно поминуваат, јас го осудувам тоа. Кој и да е, знам и себе да се прекорам некогаш кога ќе згрешам. Новинарите само извршуваат својата функција, тие се сервис на граѓаните, тие ги пренесуваат сите активности од општеството, вклучително и извршната власт, но и сите други сегменти на општественото живеење и верувам дека ваква работа нема да се повтори. Значи, веќе нема да испад на Ангушев, освен тоа што како го коментирате, ајде. Дали тоа значи дека веќе нема да носи фломастери вице-премиерот на пресконференции со новинарите? Не, тоа не значи сигурно, заради тоа што тој како професор многу често го користи во неговата експликација и објаснување фломастерот, но верувам дека ќе продолжи да го користи за објаснување на тоа што го работи тој како потпретседател за економски прашања. Дали тоа треба да се сфати како обид за цензура и демонстрирање на сила и моќ пред новинарите? Не, ве молам никако да не го сфатите. Нашата тенденција е да бидеме транспарентни до крај. Зборуваме за сѐ во Македонија и сакаме за сѐ да зборуваме. Дури и кога тоа е непријатно за владата, треба граѓаните да знаат. На тој начин веруваме дека ќе се поправиме. Немаме никакви други резерви, ниту дилеми, ниту променети политики од тоа што е запишано во програмата и тоа што е нашиот однос. Луѓе сме, работиме и некој пат веруваме дека можеме да згрешиме во ваквиот однос.